На 3 ноември пред 37 години конституиран е првиот совет на општина Газибаба. Тој ден е одреден и за патронат на нашата општина. Правејќи анализа за изминатиот период во делот на развојот на општината, слободно можеме да констатираме дека од година во година бележиме постојан развој во сите области, чекорејќи напред кон нашата заедничка цел да изградиме современа европска општина. Мора да констатирам дека една од причината поради континуираниот раст и развој е одличната соработка во изминатиот период со советниците од Советот, кои навремено и во најголем дел со консензус ги носеа важните одлуки. Постојаната едукација на општинската администрација, освежена со нови едуцирани кадри, во чекор го следат процесот на децентрализација и пренесување на надлежностите од централната на локалната власт. Како доказ за тоа е и фактот што Општина Газибаба меѓу првите ја презема ингеренцијата за управување со градежното земјиште. И успешно тоа во пракса го спроведуваме. Бевме прва општина што успешно ги заврши проектите финансирани од Европската инвестициона банка и од Светската банка, кои ги работевме заедно со Министерството за транспорт и врски во изградба за локални патишта и изградба на фекална канализација. Исто така, Општина Газибаба го издаде првото решение за легализација во Република Македонија, а и бевме меѓу првите општини кои започнавме да издаваме електронски одобренија за градба. Ова е доказ дека имаме подготвена, стручна и експедитивна општинска администрација, која може да одговори на сите предизвици и да биде вистински сервис за граѓаните. Општина Газибаба се вика, во последно време со целиот сјај блика. Многу фонтани, улици мили, градоначалникот прави со сите сили. Отводи, паркови има, уште пато да го направат за зима. За граѓаните таа се грижи и пред проблемите нивни не межи. Уште да направат спортска сала, па никој од нас да не го боли глава. Мојата општина мила, уште подобра да би била. Мојата околина убава е знај. Мојата општина полна е со сјај. Училишта убави за ученици големи и мали. Таму се којдневно челикот се кали. Лулешки игралишта во голем број. На нив децата играат ко пчелки во рој. По платневни прожетки по зеленило и трева, таму може слободно да се крева врева. Мојата општина убава е знај, кој не би сакал да живее во таков крај. Мојата општина Газибаба се вика, и у не зазнајте секогаш правдината блика. Таа никогаш не греши и секогаш знае некоја загадка да реши. Ние се градоначалникот Тони Трајковски ја води и секогаш со донови успеси со неја се оди. А ти општино, горде се со народот свој, кој на 3 ноември го слави роденденот твој.